Кога би се навратил наназад пред 4 години, во 2013 година, се сеќавам како овие деца, кои сега пред нас застанаа на портите, на едно место низ кое прочекориле многу пред нив, се со една цел, да се пронајдат себе си и она што сакат да станат во животот. Школувањето е најважен период во секој живот. Во училиштето се градите, надградувате и станувате зрели. Секој на свој начин, во свои раце го зема предизвикот да биде најдобар меѓу најдобрите. Вие, драги ученици, успеавте во најдобро светло да го афирмирате ова училиште и да покажете што значи да биде добар и горд ученик. Сега пред вас се испречува една поинаква планина, која треба да ја искачете, да се вивнете до самиот врв. Ќе направите избор кој ќе влијае на вашата иднина. Од ова училиште ќе излезат врвни доктори, фармацеути, физиотерапевти, агрономи, технолози, медицински сестри, прехрамбени и земјоделски техничари и многу други вокации со кои ќе се гордееме и ние и вие, драги ученици. Вам ви требат предизвици кои ќе ги надминете исто како што ви треба вода за да живеете. Тоа е единствен начин да забележите прогрес во општеството, за да бидете упорни и мотивирани. Затоа мојата порака до вас, драги матуранти, е: разбудете се весели секој ден и гледајте како шанса да направите нешто позитивно за својот живот. Постигнете ги сите цели од кои самите ќе се в чудо навидите, бидејќи вашиот живот е чудо од кој треба да се искористи и да се направи нешто големо. Нека иднината ви е исполнета со љубов, среќа и здравје. Јас знам дека сите од вас се подготвени да ја искористат својата животна шанса. Верувам во вас и во вашиот потенцијал, а ако некој треба да ја води позитивната, прогресивна промена и да е оптимист за иднината, тоа сигурно треба да бидете вие, младите.